Пчеларите од Кочанско пред една од најлошите години, на неколку дена пред вадењето на мед, се најавуваат приноси и до три пати помали од вообичаеното. Во просек во овој регион се вадат и по дваесетина килограми од кошница, но годинава не се очекуваат повеќе од 6 до 7 килограми. Топлото време и исушената вегетација што ја имаме дури и на повисоките подрачја во регионот, ги оставија пчеларите без можности да произведат доволно мед. Неуспешни се покажаа и нашите очекувања за таканаречена втора паша во дабовите шуми, од која очекуваме околу 5 килограми од пчелно семејство, така што веќе нема можност за подобрување на приносите и за спас на сезоната. Се проценките на пчеларите од Здружението Матица. На слични проблеми неодамна се пожалија и пчеларите од Македонска Каменица. Климатските промени не ја изоставуваат и ова подрачје, значи тие си го земаат својот дел. Во последните неколку години приносите се намалуваат, пчелните семејства имаат проблеми со климатските промени. Проблемите со приносите од мед доаѓаат во период кога сѐ повеќе жители од источниот регион се вртат кон пчеларството. Ако пред 5 години имаше околу 400 регистрирани пчелари и близу 15.000 пчелни семејства, сега нивниот број се искачи на близу 600 пчелари и нешто над 20.000 кошници.